Во сите средни училишта во регионот денес се одржа полагање на вториот екстерен испит од државната матура. Во гимназијата Славчо Стојменски се полага англиски јазик, германски јазик и математика. Англиски јазик избрале да полагаат 119 ученика, математика 19 и германски јазик 8 ученика. Навремено почна полагањето, се беше во ред. Учениците дојдоа на време и се надеваме дека ќе постигнат одлични резултати. Прилично добро. Дома колку толку се спремав, а и општо англиски го знам јас. Уште он мали лесно поминав. Не беше нешто посебно. Полесни беа од ланските тестови.